Како ќе се зачуваме себеси и нашето национално богатство, ако самите не се грижиме за нив? Македонија е можеби единствената цивилизирана земја која нема државен фестивал на домашната драма. А тоа е недозволиво, особено ако се има предвид актуелниот контекст на времето во кое живееме, смета театрологот професор доктор Јелена Лужина. Треба да се прогласи година на домашната драма. Треба напросто да се направи фестивал на домашната драма. Тоа има во секоја цивилизирана земја, знаете, има многу фестивали, али еден кој е јако важен и кој е државни, секогаш, е на национална драма. И ја не знам зошто само во Македонија таков фестивал нема по закон. Не знам зошто толку малку држиме до себе си. Ако така го правиме, не знам зашто некој друг би држал повеќе до нас. За да се надмине оваа крајно поразителна ситуација со незастапеноста на македонската драма, според Лужина, појдовниот чекор можеби би бил со нејзино поагресивно национално стратешко стимулирање. Имаме 18 државни театри кои целосно се финансирани од државата и би требало нешто да одработат за тоа што го добиваат. Неверојатно е дека македонската драма, националната драматика е толку малку застапена во нашите репертоари. Инаку, македонската драма има богата историја и традиција. Нејзините никулци се врзуваат со кусите дијалози на обредните игри, од кои се развила народната драма. А додека почетоците на современата македонска драма датираат од средината на 19-тиот век со драмските текстови на Јордан Хаџиконстантинов Џинот и на Војдан Чернодрински, и тие драми биле првите кои имале уметничка вредност.